Преку проектот Македонија вработува, досега се отворени 6130 работни места, информира министерот за труд и социјална политика Диме Спасов, кој вели дека постојано е во тек зголемување на бројот на отворени работни места. Од овие 6130 лица, околу 1200 се лица над 50 години, а 2200 лица се на возраст до 35 години. Инаку овој проект досега го искористиле над 4000 компании. Овој проект и понатаму продолжува да се реализира. Игра значајна улога и представува значаен фактор во намалување на невработеноста во нашата држава. Таа заклучно со вториот квартал, според податоците кои што ги објави Државниот завод за статистика, изнесува 26,8%, односно на рекордно најниско ниво. Очекуваме и понатаму овој проект да игра клучна улога во намалувањето на невработеноста во нашата држава и во создавање и креирање нови работни места, истакна министерот Спасов. Спасов исто така додава дека очекува до крајот на годината се реализираат вработувањата со проектот за финансиска поддршка на микро и мали предпријатија, за што е продолжен рокот.